Работувањето во Македонија е тема за која што луѓето од секогаш дискутирале, бидејќи самото вработување е неопходно за обстанок на човекот во општеството. Меѓутоа, уште пред да се запишеме на факултет, првото прашање што си го поставуваме сами на себе е колка ви ни се шансите да се вработиме. Другото прашање кое што следува е она од нашите родители. Кој ќе те вработи? Секако, тоа прашање не го добиваат децата на директорите и политичарите, бидејќи нивните канцеларии се веќе одамна резервирани. А ние, децата на обичните смртници, земјоделци, работници, стечајци, секојдневно се соочуваме со предизвици и со стравови од тоа каде во нашава мала и сиромашна држава ќе се вработиме. Ќе помислиш, младци, имаш потенцијал, пред тебе иднината, но ќе дојде време кога реалноста ќе те освести. Интелектуални, образовани млади луѓе работат за минимални плати и тоа на работни места не се одветни на нивното образование. А таму, е таму се починети на оние, како што реков предходно, деца на директори и политичари, кои што го немаат образованието како нивните вработени, но сепак нивните корени се помочни. Каде е излезот од кризава сите знаеме, но ретко кој ќе се обиде да го смени она на што сме сведоци. И тој што молчи, ќе се спротистави на ова денешно модерно општество, каде што влада е моќниот, кога неговото дете ќе биде дискриминирано. Кога неговото дете во кое што вложувал, ќе му биде подчинето на некој што нема ни тронка потенцијал како неговото дете. Постои една пресуда на Основен суд, во која како тужител се јавува дипломиран професор, кој се јавил на огласот за работно место, притоа исполнувајќи ги сите предвидени услови за истото. Истовремено конкурирал со уште неколку професори, помеѓу кои професорката која што не ги исполнувала сите предвидени услови за работното место, а за да ситуацијата биде уште покомплицирана, истата таа била во роднински врски со директорката на училиштето. Е таа го добила работното место. Зошто ви го кажувам ова? Па свесни сме колку дипломирани професори чекаат да бидат вработени, а притоа молчат кога нивните права ќе бидат повредени. Овој професор побара неговите права да бидат заштитени од страна на судската власт. За жал, немал доволно валидни докази за да пресудата биде во негова корист. И потоа се чудиме, зошто младите заминуваат во странство. На малите екрани, тема на дневен ред, младите бегаат во туѓи држави. Е токму затоа што правата ни се повредуваат секојдневно, а ние молчиме. Со диплома во рака, заминуваат во туѓи држави со цел да ги остварат своите сонови, бидејќи во нашава држава не идуваат на кочници. Ако сакате доказ за тоа, тогаш едноставно, отидете на некој курс по странски јазик и ќе видите колку млади кои што се уште студираат, кои совршуваат јазикот на државата каде што планираат да заминат. Нестручни луѓе ни ја уништија државата, ги доведоа младите до степен да заминат од својата држава, да ги остават своите семејства, да копнеат по својата татковина и ни смисли да им поминува песната «Тега за јук» од Константин Миладинов. Да, ќе останат младите во Македонија, кога за вработување ќе ни биде потребна амбиција, умешност и стручност, а не вработување на сметка на партиска книжка и непотизам. Па ако постарите велат дека еднината ни останува на нас, младите, тогаш ајде ние младите да ги преземеме работите во наши раце, да го кренеме нашиот глас и да ја направиме Македонија држава каде што младите со гордост ќе останат. И благодарам.